Да се поддржат и да се вмрежат жените претприемачки и лидери во заедницата. Ова се пораките од двата панела што ги организираше организацијата Новус од Струмица. Конференцијата ја поддржа и Националниот младински совет, од каде ја истакнаа важноста да се слушнат успешните приказни на жените од регионот. Бидејќи навистина ни е важно да промовираме успешни женски приказни, успешни претприемачи и воопшто жени кои што успеале да направат некоја општествена промена и во локалната заедница, меѓутоа и да си основаат свои бизниси, да покажат дека и жените можат и знаат да бидат успешни. Слушнавме навистина инспиративни приказни и се надевам дека на младите средношколки и средношколци од Струмица ова ќе им биде од големо значење и дека навистина ќе ги мотивира и тие во иднина да се справуваат со општествените предизвици и стереотипи. Зборуваа жени претприемачки и лидерки од повеќе профили, искусни, но и помлади. Ги споделија искуствата за нивните почетоци, поддршката што ја добиле, но и дали се соочиле со предрасуди. Секоја средина, без разлика дали станува збор за помала или поголема средина, постојат стереотипи и предрасуди, но сметам дека многу поважно е она како ние ќе изреагираме врз сето тоа и дали ние ќе дозволиме тоа да влијае врз нас, како во деловниот, така и во приватниот живот. Од аспект на претприемништво, за мене постојат успешни и не толку успешни претприемачи. Пол во оваа насока не гледам, ниту пак сакам да бидам перципирана на тој начин. Така да, во контекст за предрасудите, верувам дека голема улога овде има моето семејство, кое што уште од најрана возраст ми има укажувано на тоа дека најважен е мојот суд или мојата одлука или одлуката што јас ќе ја донесам, дали ќе ме прави мене среќна, задоволна и така натаму, а дека сѐ помалку е битно она што, народски кажано, улицата го збори. Двата панела се одржаа во Градската галерија во Струмица, каде присуствуваа и млади луѓе кои ги слушаа успешните приказни. Денес сме тука за Raise Her, конференцијата во рамки на овој проект, кој што има за цел не само да ги охрабриме младите девојчиња и младите жени во овој регион да станат успешни лидери и претприемачи во областите на работа, туку и пошироката јавност. Во рамки на овој проект се организираа и неколку работилници кои опфатија средношколки од струмичките средни училишта.